Потпишан договорот за изградба на првиот пешачки мост во Делчево, со што практично и се започна постапката за негова изградба. Тој ги поврзува стариот и новиот дел на градот и на сите жители од тој дел на градот ќе им биде пократок пристапот до автобуска станица, детската градинка, училиштето Ванчо Прке, библиотеката, локалната самоуправа и многу други институции и објекти. Покрај ова, овој мост има и друга вредност, затоа што општина Делчево ќе инвестира во пристапна рампа од едната страна на мостот и од другата страна на мостот ќе имаме пристапна улица до детската градинка Весели цветови. Договорот е во рамките на проектот Збогатување на туристичката понуда со изградба на пешачки мост на река Брегалница во Делчево. Навистина во ситуација која што финансиски има општина Делчево сме благодарни што еве успеавме со градоначалникот да постигнеме консензус, односно се договоривме и со Советот на општината да го зголемат своето кофинансирање согласно буџетот за изведба на овој проект. Како што рече тој, овие денови ќе го распишеме тендерот, се надевам дека ќе се јават квалитетни фирми и благовремено во рокот ќе ги завршиме сите градежни активности. Изградбата на пешачкиот мост е проект кој беше избран како приоритетен во рамки на претходно одржаниот форум во заедниците. Вкупниот буџет за изградба на пешачкиот мост е 7,5 милиони денари, од кои 65,5% ќе се обезбедат од Министерството за локална самоуправа преку Бирото за регионален развој. Општина Делчево како партнер ќе обезбеди 34,5% од сопствениот буџет.